Античките луѓе се плашеле од комети. Тие мислеле дека носат лоша среќа или пак предскажуваат катастрофа. Сега знаеме дека кометите се мали, замрзнати светови кои останале од формирањето на планетите. Се претпоставува дека постојат милијарди комети на работ на сончевиот систем, и тоа надвор од орбитата на Плутон. Повеќето комети се толку мали и толку оддалечени што не можеме да ги видиме, дури и со најголемите телескопи. Но можеме да ги видиме кога се упатуваат навнатре кон Сонцето и растат опашки од гас и прашина. Зборот комета значи влакнеста ѕвезда. Топлината на Сонцето прави мразовите да се претвораат во гас кој тече милиони километри низ Вселената. И покрај нивната должина, честичките прашина што ги содржат не се поголеми од зрната на песок. На некои комети им требаат само неколку години да се завртат околу Сонцето. А на други, како Халеевата комета, им треба многу подолго. Други пак се појавуваат еднаш и потоа никогаш повеќе не се гледаат. Вселенското летало СОХО на ЕСА е искористено за откривање на илјадници мали комети кои летаат многу блиску до Сонцето. Многу од нив паѓаат во Сонцето и се раздвоени од неговата силна гравитација. Во 2014 година, европското вселенско летало Розета влезе во историјата така што влезе во орбитата околу една комета и фрли лендер на нејзината површина.